Вчера од страна на МВР биле издадени потврди за влез во земјата на вкупно 2806 странски државјани, од кои 1074 се мажи, 584 жени, 1123 се деца кои го придружуваат носителот на потврдата, како и уште 25 деца кои патуваат без родител. Според државјанството на лицата на кои им се издадени потврди, најбројни и понатаму се државјаните на Сирија, 1282, од Ирак 1005, како и од Авганистан 519 лица. Во периодот од 19 јуни до 17 декември, издадени се потврди на вкупно 348.017 странски државјани, од кои 192.602 се мажи, 57.264 се жени, 80.180 се деца кои го придружуваат носителот на потврдата, како и уште 17.971 дете кои патуваат без родител, на кои им е издадена потврда за искажана намера за поднесување на барање за признавање на право на азил. Од започнувањето на издавањето на потврдите па до 17 декември, до секторот за азил се поднесени 83 барања за признавање на право на азил, врз основа на претходно издадена потврда, при што 55 барања се од државјани на Сирија, со нив се и 23 деца кои го придружуваат родителот, потоа 13 барања од државјани на Авганистан, со нив се 14 деца кои го придружуваат родителот, три барања од државјани на Пакистан и Ирак, по две барања од државјани од Мароко, Либан, Палестина и Алжир, и едно барање од државјанин на Египет. Во прифатниот центар за баратели на азил во дневниот регистар на баратели за азил за 17 декември евидентирани се вкупно 20 баратели на азил, од кои девет мажи, две жени, осум деца со придружба на старател и еден малолетник без придружба на старател.